Ситуацијата тука и во државата е таква. Значи ние тука сите што сме собрани 6 месеци немаме земено пари. Значи ни здравство, ни пари, ни тупа гледаме иднина у фабриката дали ќе се отвори, дали ќе работиме и дали ќе најдеме негде другде работа. Кај да се вработиме, кога што се гледа сегде, сите фабрики се затварат. Сите штрекуваат со по 3, 4, 5, 6 и 7 плати. Кај да се вработиме, ќе се вработиме за минимални пари. За 100 евра, 200. Што ви кажа, зошто не земат плати? Па не може да работи фабриката рентабилно. У долгови е. Тоа. Како излез? Излез да се по-домакински да се работи. Да дојде некој инвеститор, да инвестира и да се работи по-домакински, пошто до сега се работеше многу апаш и тотално влегува во фабриката. Ја исцрпеа газата сега колку виновен и невиновен, ама он си ги донесе луѓето, си ги... Како живеевте изминати во 6 месеци без плата? Па сумнада. Нека ќе се имаме пари. До сега тоа е, а сега веќе празниците, по-големи трошкови, грејење, струи, значи тоа мизерија.